Многу бевте радосни кога го подсетувавме ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски што се зборело пред избори и што се зборело у минатото. Сега да ве подсетиме и вас. Ајде мало пуштија првата фотографија. Вели Заев му се заблагодари на Орбан за поддршката што ја дава на Македонија. Ајде видиме кој ни донесе маски, заштитни одела. Баш на овој човеков што најмногу сега критикува избори против Виктор Орбан. Он беше тогаш министер. Цјарто добатува во Скопје со 100.000 маски и 5.000 скафандери. Затоа што многу ви одговараше кога ги посетувавме ВМРО ДПМН што се збореле и што правеле. Ај вас да ве подсетиме малце. Унгарија ќе поддржува интеграцијата на Македонија во ЕУ и НАТО, а ќе се напредува економската соработка. Како вака ги поддржувала ЕУ и НАТО панели за Русија овие се? Па не поддржувала, ама не сме влегле. Ама нели овие се за Русија, па зашто се гледал господин Зевсоне? Пошто зборат и против Вучич. Секоја втора пресконференција име за Орбан, секоја прва име за Вучич. Добро зборат нешто за Мицковски, за ВМРО ќе видиме. за владата. Ќе ти Дали дадам. они нешто зборат за актуелна ситуација у држава? Кој им донесе вакцини? Кој беше министер тогаш? Венко Филип. Кој викаше? Кој е таму позади со српските знамења? Што е ова? Кој е овој? Филипче Окага? Ние немаме своја автохтона политика, политика која е согласно интересите на граѓаните на Македонија, ние водиме или проевропска или проамеричка политика. Промакедонската таа не постои. Како Бате каже. И сега, власта проамеричка ќе води, опозицијата ќе води проевропска. Мене граначелник едно нешто не ми е. Утре да речеме Венко Филипче ќе стане премиер. Како ќе соработува Македонија со Унгарија? Како ќе соработува Македонија со Србија? Каде го има тоа да опозицијска партија у држава држи пресови против странски лидери? Немаш потреба. Зашто си правиш непријатели? Практично државата и правиш непријатели. Они секој потез, секој прес гледа дали се од ова задоволен Брисел или дали е Вашингтон задоволен. Тоа ги интересира. Ја ќе што браво, денеска беше добар пресуд.